Зборот токсин од грчки е преведен како отров. Со други зборови, токсините се отрови што се акумулираат во клетките на телото, нарушувајќи го вообичаениот метаболизам. Во нормални услови телото се ослободува од токсините преку црниот дроб и бубрезите. Понекогаш, особено кога исхраната не е во согласност со здравствените барања, тешко е за органите одговорни за чистење да се справат со тоа. Затоа им треба помош. Денеска ви презентираме рецепт со кромит и лук за чистење на токсините од телото. Потребни производи: пет чешњиња лук, еден среден кромит, 120 милилитри вода. Подготовка. Додадете ситно исечкан кромит и лук во водата што врие. Оставете ја така мешавината во топла вода 4 до 5 минути. Како се прави третманот? Подгответе две парчиња погуста газа во должина на ногата. Нежно притиснете ги парчињата лук и кромит на газата. Ставете ги на нога, добро преклопете и облечете вулнени или памучни чорапи. Ви препорачуваме да го направите ова во текот на ноќта пред да одите во кревет. Наутро, извадете ја компресата. Ќе забележите дека е потемна поради собраните токсини, што значи дека детоксикацијата на телото дома била успешна. Постапката се прави секој ден во текот на една недела. Потоа, направете една детоксикација неделно во еден месец, а постапката може да се повтори два до три пати годишно.